Затоа на веб страната на Министерството е отворена опцијата «Јавноста има право да знае», каде што се ставени голем број на информации кои и за прв пат се достапни до јавноста и со кои Министерството за одбрана го отвараме кон граѓаните. Тука се законите, обштите подзаконски акти, стратешките документи, буџетот на Министерството, но исто така и анкетните листови на министерот и заменик министерот, како и платите на целокупната раководна структура во Министерството, во Армијата и во Воената академија кои што работат во состав на Министерството.